Падна договор за откуп на ајварката. Неколкудневните протести на струмичките земјоделци вродија со плод. Црвената пиперка од утре ќе се откупува по повисоки откупни цени. Ова го соопшти министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Борче Серафимовски по утринската средба со производителите, откупувачите и преработувачите во Струмица. Ајварската пиперка од утре па натаму, со извршените подготовки, односно известување до откупните центри од страна на преработувачите, да се продава по цена од прва класа 40 денари, прва, втора класа 30 денари, индустриска класа, тоа е класа под прва, втора класа, исто така за 30 денари и шкарт како класа за 15 денари. Министерот Серафимовски побара вистинско класифицирање на пиперката по квалитет како од земјоделците, така и проценка од откупувачите и најави дека Државниот земјоделски инспекторат ќе ги засили контролите по откупните центри. Особено апелирам и до преработувачите во наредниот период да се спазат сите обврски од нивна страна за вистинско класифицирање на пиперката и од страна на откупувачите и добивање на точната информација за квалитетот на пиперот и цените кои што ги добива. Воедно било побарано да се обезбеди континуитет и стабилност на откупните цени во текот на сезоната, при што вреднувањето на пиперката да се врши согласно нејзиниот квалитет, а производителите да добијат соодветен надомест за својот труд. Инаку, од сите засегнати страни е побарано договорените услови да се почитуваат, со цел да се обезбеди успешен тек на откупната сезона и да се избегнат нови недоразбирања помеѓу производителите и откупувачите.